Како што најавивме во изминатиов период, така и денес со неколку од кандидатите за советници ќе ви презентирам четири проекти од целокупната изборна програма, за кои верувам сите граѓани, а особено најмладите, ќе бидат најсреќни и најзадоволни. Затоа што сите тие се проекти со цел да им се овозможат да се релаксираат, забавуваат и уживаат во периодот кој им престои. Прв проект би го споменал изградба на Адреналински парк. Формирање на спортско катче каде младите ќе може да спортуваат преку адреналинска стаза, збогатена со повеќе содржини. Со овој проект ќе се создадат повеќе услови за адреналинските спортови. Втор проект, туристички воз. Туристички воз ќе биде во функција на атракција за најмладите и воедно претставување на културно-историските и другите знаменитости на општина Кавадарци. Трет проект, целосна реконструкција на градскиот базен. Градскиот базен во Кавадарци, кој е со олимписки стандарди и еден од најголемите во нашата земја, е одлично место за рекреација и спорт во летниот период. Реализацијата на планираните проекти дополнително ќе ги збогати содржините и ќе го модернизира градскиот базен. Овие проекти ќе овозможат и забава за најмладите и дополнителни содржини кои ќе ги збогатат со просторот. Најважно од се е што во соработка со основните и средните училишта, учениците ќе можат бесплатно да ги користат содржините на градскиот базен. Реконструкцијата на градскиот базен ќе содржи комплетна обнова на подлога, лежалки, детско катче, младинско катче, поставување на неколку топогани и мини аквапарк, отварање на пливачка школа за деца. Следен проект е мини голф терени. Овој проект предвидува изградба на терени за мини голф со околу 9-10 стази. Важни, интересни и пред се остварливи проекти. Проекти со кои ќе уживаат сите наши сограѓани за уште поубаво и помодерно Кавадарци. Кавадарци за сите млади. Ви благодарам.